zurückgehe in einem Land, wo keine Gesetze gibt. Weißt du, was das heißt? Wir können dich hier 20 Jahre sperren, oder dich befragen. Such a person that we are looking for is in our hospital. Maybe he is at home. Ich soll sagen, ich sei von Alpha-Reiter, dann darf ich mich in den Flur gehen. Man könnte in diesem Moment nicht denken oder sich vorstellen, weil es war man ein bisschen so sprachlos, so schockiert. Plötzlich wurde ich so reingebracht und dann Schläge von allen Seiten und dann haben wir nach oben gedreht. Und dann hat man mit scharfen Gegenständen die Kleider vom Leib runtergerissen. Ich war richtig schockiert. Che 2 minuti e 23 seconda che pubblicuar nga Gazeta Online. Kjo e përditshme publikon skenën gjatë marrjes në pyetje të njërit prej të arrestuarve të Brodecit, e cili nga gjërimet quhet
the shooting had been staged. Мавердинеска обвини дека убиството на пакистанците било наместено. Тоа не биле терористи како што тврдел екс-министерот Љубе Бошковски, туку економски емигранти со цел да се подигне угледот на Македонија во борбата против тероризмот. Обикновените хора не знаат че се българи. Што да ми се забогаја, да бугаѓите се обичи тате. Тие што се што се изјаснуваат као българи, тоа за мене не се македонци, не го продадени души. Разбирате, тоа ја не ги рачувам на македонци. Друго нешто, дали се бидат во постата? Да, тако? Во постата дали се бидат? Кога? Не, порано. Порано. Зошто мислите дека се цигани така? Не са човеци. Само маните од тие чинчареви, се казваше и вика, не знам. Абе, дедот ти бил бугарин, лежал затвор, също и баща ти като бугарин има лежал затвор за грезо. И аз на целата мака, на целият бой, насмеях се, но викам, когато викам, дедо ми бил българин и баща ми бил българин, какъв съм аз? Значи аз съм българин. И почна па, бой. Целият бой беше, само че бе българин и казвам, обелява ли ти?